Со стабилизацијата на цената на нафтата ќе се стабилизираат и цените на основните прехранбени производи. Ќе има и надолна корекција, но тоа нема да се случи веднаш. Од Сојузот на стопански комори оценија дека државата добро ја менаџира состојбата во време на глобална криза. Потенцираат дека инфлацијата е под контрола, а тоа е резултат пред се поради правилното менаџирање со цената на енергенсите. Доколку другите трошоци се немаат покачено, да се види цените пред кризата и цените после кризата. Единствено тука факторот на покачување цени се практично цената на човечките ресурси, значи каде што имаме информации од нашите членки дека платите се покачуваат, бидејќи има силен недостаток на човечки ресурси. Веројатно во иднина тоа ќе значи доаѓање на луѓе од далечните источни земји, но тоа е тоа. Влегуваме во тој процес каде што економијата мора да функционира. Од стопанските комори велат дека законот за нефер трговски практики најдобро ги регулира и контролира цените на пазарот. Според нив законот треба доследно да се почитува, а воедно ја поддржуваат и најавената измена со која се предвидува зголемување на казните. Вистинската адреса и сметаме и учествувавме во носење на законот за нефер трговски практики, дека тој е клучната алатка и државата ја има таа алатка која што може да квалитетно да расуди и да донесе конкретни заклучоци. Покрај заштитата на стандардот на граѓаните преку корекција и контрола на цените, од комората сметаат дека е неопходно вложување во дигитализација и финансиска писменост на компаниите со цел намалување на производствените трошоци и зголемување на продуктивноста. На годишното собрание на Сојузот на стопански комори беше заклучено дека во иднина комората ќе биде насочена кон обуки за компаниите, преку кои ќе се овозможи намалување на трошоците со примена на дигитални алатки и јакнење на предприемачките вештини. Според нив тоа ќе придонесе за поголема конкурентност на македонските компании и производи на европскиот пазар.